Добро. Добро е. Така. Абе, мајстор Денко. Кажи. Гледам дуќанов. Шо? Едно време имаше билбилчина, славејчина. Е, имав и билбилчина и славејчина. Пополека. Де, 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 добро, де, абе. Нели реков увото да не ми го задираш? Па гледаш дека внимавам да му се... Добро, мајсторе, сега кога плаќам. Ама не мрдај, не мрдај. Добро, ајде. Значи, имав и билбилчина и славе, најубави, знај. Ама едно сабајле, едно сабајле. Полека, полека. Де бе, ама, бе, ама ќе ме оставиш да работам? Ај, ајде. Мајстор си, ама, викам, увото ме боли. Така е, така. Да не ми го задираш. И, значи, едно сабајле се враќам, доаѓам дуќан, гледам сите билбилчина, сите славејчина, пупунци. А, ти заменил некој? Ти ставил пупунци внатре? Абе, чорбајле. Пупунци. Пупунци. Упршени угоре со ножињата. Умреа. Од што, бе? Умреа. Ево што е, се дума. Полека, полека. Не ми го задирај увото. Многу ме боли. Добро, бе, чорбаџи, ќе ме оставиш да работам. Ајде, работи. Ами сто пати ми кажа, не сум глув, гледаш дека пазам. Увото е мое, боли. Знам, знам, еве, дури не ти го ни гледам што се вели. Не го гледа, еве. И ти велам пупунци. А, така. И са... Чорбаџи, Стојко. Слушај сега, ти слушај сега за билбилчината и славејчината. Слушај. Слушам, слушам. Ама, знаеш, кога плаќам, сакам да ми избричеш уво, ама да не ми го фаќаш увото, да не го задираш, боли. И почнав да се думам, дали од времето е, дали е, да речеме, од раната. Ама се ми врти умово и калфава да не им клал нешто во јадење. Ајде, ми оти.